Речиси срамежливо и периферно деновиве беше соопштено дека Сдруженијето на новинари на Македонија од источниот регион одржало работна средба во Еро хотел Градче, веројатно со само една точка на дневен ред, бидејќи друга не се кажува. Само 4 новинари од Кочани или вкупно 16 присутни, вклучително и гостите од Скопје, дискутирале зошто МРТВ нема дописници во Источна Македонија, што излегува дека е главен проблем на медиумите во овој дел на државата. Па поради тоа бил донесен заклучок ЗНМ да организира дебата пред зградата на МРТ како своевиден притисок за отварање дописништва. Во здравите новинарски здруженија, какви нема во Македонија, тоа народски се вели, не можат помагарето па по самарот. Во време кога новинарството во државата е на колена и кога секојдневно се затвораат весници, радија и телевизии, ЗНМ ќе бара од МРТВ отворање дописни центри. Направил ли некоја анализа како треба да функционира едноасално допишништво во државата и снимател со службено возило, канцелари, односно студио, колку сето тоа чини и колкова оправданоста и сплатливоста? Знаат ли во ЗНМ дека МРТВ и другите национални телевизии кога имаат потреба користат видео и аудио материјал од локалните медиуми и на тој начин бесплатно одработуваат? Изгледа не знаат. И не можат да знаат кога на ваквите работни средби доаѓа најмногу 1/4 од избраните новинари членови, другите 3/4 вешто се заобиколени, бидејќи ако дојдат, ќе проговорат за суштинските проблеми, кои некој не сака да ги слушне, како што беше во случајот на Денот на медиумите. Пред 20 и 30 години локални телевизии и радија имаа сите градови и градчиња во Македонија. За денеска, во време на најсовремена техника и технологија, да немаат Бераво, Делчево, Виница, Пехчево, Македонска Каменица и така натаму. За локални весници да не зборуваме. Новинарите и снимателите што останаа се мачат да земаат минимални 200 евра плата, а за неја стравуваат дали ќе ја добијат после први или после неколку месеци. Професионалното новинарство е во таква криза што се чини ќе треба да се променат генерации за да се надмине. И во таква ситуација, ЗНМ во Кочани расправа за дописната политика на МРТВ. Фали уште да донесат заклучок од газите на медиумите, главно фабриканти, да побараат да им ги зголемат платите на вработените.